знам колко точно свираме на Осоговска. Де бая? Не е проблем. Ти па да сме си я направили. По-бързо. Ама и опласница е пеят и песнава. Те не ми казват дека ако има от формата на кобилицата, още по-добро за звукот. Не, тоа... Не. Я лепам магнет от тези новогодишни честитки. Тука да помине кабелчето и упоячало. Аха. Тоа само за тоа да има направено. Thank you.
Стварно. Кога зема тамбурот е во чисто само да држиш. На стварно. Само штимачите треба да замениш. Ти си стави нови жици, попуштате штимачите. Тоа мислам да ми тихо. Треба да ги стегнем. Малко свиреме со заедно веме со кавалот Б. Што? Ниска ти е тамбурот. Долна жица да не е Б. Долната празна. Не е Д. Б е Б. Вау, Б. Ре, Ре, Д, значи е Д. Ове шо збориш кој не имаш поема? Па мислам оти кавалот Б и сега по кавалот. По кавалот не штима. Кавалот е во Ц. Ја колку што знам, кај нас има ли се? Има Б, С. Има Д. Ај, најнисок Б, среден глас и... Пошто ние се од среден глас мирем, од средна висина. И С веќе за позиција по-висок. Секогаш сам исти, мислам, за мене са сите луѓе исти. Со кој ќе седнам, со тај сатам да разговарам на тоа, колку можам да се снајдам. Шо ќе дедаме? Свето ќе дедаме, земјата, шо ќе не јаве? Да. Ама е подедаме, веќе ќе дедаме. Мене ми се смешно луѓе тука земја, да се расправат за земја. Да видам шо делите земјата, шо ќе не јаве. А толку е, 2 на метар. Тоа си иди за мале лошокијата да ја делам. Дима, ако нешто така, по моје нешто... Малко.